Редок Минерал директен извоз кон САД и нов индустријски циклус. Рудата Антином Кривопаланачко станува една од најсилните економски карти, што Македонија ја носи во Вашингтон, како дел од понудата за стратешкиот диалог со САД. Во селото Луке, каде ја има оваа руда која се користи најчесто во металургијата, електрониката и производството на батерии, како и огнеотпорни материјали, се очекува да започне проект што може да ја смени локалната и националната економска слика, односно Македонија да има голем економски бенефит од ова природно богатство. Антиномот како стратешка суровина веќе е на радарот на големите индустрии. Планот на владата е јасен: експлоатација тука, извоз во САД и преработка во Оклахома, вели премиерот. Тоа значи влез во затворен производствен циклус, но и директна врска со американскиот пазар. Да се промовира една инвестиција во еден значаен производен објект, а тоа е рудата Антимон, која што ќе се експлоатира во близина на поланичкото село Луке, во Кривопаланичкото село Луке. Редок Минерал, нешто кое што наистина може за нашата економија да значи многу. Веќе таму истрагите се при крај и очекувам многу скоро да биде тоа започнато. Но во Вашингтон нема да се зборува само за рудата. Во план е и разработка на темите како дигитализација, вештачка интелигенција, апликации и нивна реална примена. А токму тука влегуваат и најавените дата центри, кои ќе им се нудат на американците, а може да ја стават Македонија на мапата на новата економија во дигиталниот свет. Премиерот најави дека веќе има 4 компании кои се заинтересирани да инвестираат во тоа поле. Јас имав состанок со 4 компании кои што имаат искуство во оваа област и кои што сакаат да инвестираат кај нас. На дел од тие инвестиции веќе работиме во нивна подготовка. Станува збор за сериозни и озбилни инвеститори и озбилни инвестиции. Кога ќе можам повеќе да споделам со јавноста, ќе споделам, затоа што не би сакал да кажувам нешто додека не бидам 100% сигурен дека тоа ќе се случи. Но доколку се случи, да предпоставиме, ќе имаме огромна додадена вредност во македонската економија. Диалогот со САД оди пошироко: енергетика, инфраструктура, одбранбена индустрија, намаза ќе биде и Чебрени галишта, проект што со години стои, а сега повторно се нуди пред американските инвеститори, вели Мицкоски. Втората сесија од стратешкиот диалог доаѓа по пауза од 4 години, со владина делегација предводена од министерот Тимчо Муцунски и ресорните министри за безбедност, одбрана, дигитализација и енергетика.